Почитувани гледачи, добро дојдовте во најновото издание на емисијата Агроинфо на ТВ канал Вест. Како што знаете, секоја недела сме тука заедно да проговориме за одредени теми, актуелности кои што се поврзани со земјоделството во регионот, во земјава, па и пошироко. Во ово наше издание ќе започнеме со симулацистката вежба која што ја направи Агенцијата за храна и ветеринарство во случај за справување со болеста шапи лигавка која што може да се јави кај добитокот, односно со поддршка на Европската комисија за контрола на болеста лигавка и шап при Организацијата за здравство и храна на Обединетите нации, Агенцијата за ветеринарство и храна ја реализираше симулацистската вежба. Во практичниот дел од вежбата ги разгледале мерките кои се преземаат од страна на официјалните лица при евентуална појава на болеста. Преку реализацијата на вежбата, од друга страна, Агенцијата за храна и ветеринарство го контролираше и изврши проверка на оперативноста на националниот план за справување со оваа болест, детектирајќи ги слабостите и недостатоците при тоа. Да ги слушнеме изјавите кои што ги дадоа надлежните во времето на одржување на оваа симулацијска вежба. Прво да кажам дека болеста е подолг период одсутна во Република Македонија. Тоа е последниот случај беше 95-96 година. И од тогаш нема, не е присутна болест, меѓутоа е една од болестите кои што се високопатогени, тоа е со приоритет во светот и на листата меѓу топ болести кои што треба се прават планови за итни мерки, тоа е за справување спротив овие болести. Ние се одлучивме заедно со Европската комисија за лигавка и шап, да спроведеме и да земеме дел учество во тоа се вика патека на подготвеност, каде што и Македонија е една од пилот земите, каде што се преводуваат вакви симулациони вежби, т.е. проверка на нашиот план за итни мерки за справување со оваа болест и да видиме каде се тачи недостатоците и корекциите. Се со цел да се стекне висока, значи, доверба на јавноста во институциите. Кога ќе се појави оваа болест, да се што побрзо детектира, што побрзо и подобро се справиме со неизе и да економските загуби од болеста бидат минимални. Се со тоа цел, за таа цел и овие вежби се работат. Ова е со поддршка, ќе речем, на Европската комисија и до мене представникот на ЕУ-ФМД. Значи, и вежбата е и финансирана од ЕУ-ФМД комисијата. Значи, пак ќе кажам, суштината е да се утврдат евентуалните недостатоци и да се извежбат нашите служби, т.е. институцијата, Агенцијата за храна и ветеринарство, лабораторијата која што треба да врши испитувања, ветеринарните друштви и собствениците, т.е. сточарите. Во окружувањето или постојано потенцијална опасност од многу жарешки или појави на оваа болест? Во регионот најблизу кај што е појавена болест е Турција. Значи, во другите земји нема појава на лигавка и шап. Меѓутоа се прават тие скрининг методи и истражувања во делот кај што е значи, Турција, Грција и Бугарија. Тоа е еден трипартитен договор кој што се е поставена една посебна програма за мониторинг, евентуално откривање, рано детектирање на болести со цел да на време се алармира и да се спречи да се шири новој дел од регионот. Слушам на прашање кадровската екипираност, ресурсите кои што ги има Агенцијата за храна и ветеринарство не е само овој сегмент. Сметате ли дека треба да се зајакне таа кадровска екипираност и ресурсите со кои што располага Агенцијата за храна и ветеринарство? Ваше видување во таа насока со гледа колку посебно работните задачи не е само во тој имен шап и лига како моментот мери се за што зборуваме. Апсолутно, обемот на агенцијата е голем, огромен, почнувајќи од болестите, почнувајќи од контрола на прехранбените производи од животинско и неживотинско потекло, па и до заштита на правата на потрошувачите. Меѓутоа би се задржал повеќе на овој дел и ќе кажам дека секогаш постои потреба да имате повеќе луѓе. Меѓутоа, луѓето што ги имате сега треба максимално да ги искористите.
За таа цел ние ги праќаме нашите луѓе да имаат обуки надвор во странство. Меѓутоа ова година почнавме и дисеминација на нас стекнато знаење по тие обуки во странство. Почнеме да го дисеминираме и на вработените кои што се во агенцијата. И веќе ова година одржавме два циклуси на такви обуки. Некаде средината на декември е планирано да има уште еден циклус и тоа ќе стане една пракса во агенцијата да знаењето се даде и на другите за воиднина да го имаме сето знаење кое ќе треба, не дај Боже, кое ќе притреба да го прикажеме во реалност. А во склоп на земјоделската емисија, секако и стручните совети кои што за вас земјоделците ги дава нашиот стручен соработник Игор Ивановски, магистер по земјоделски науки. Да чуеме. Почитувани гледачи, во минатата земјоделска емисија може да ве подсетам, да се подсетите дека спомнавме нешто за Славолот, односно рековме дека одреден мал процент на земјоделски производители имат веќе зелка на стално место и они се веќе заинтересирани и го употребуваат Славолот, кој што стимулира побрзо мотање и стегнување на главиците. Но сведоци сме дека голем број на други земјоделски производители кои што произведат, пример, се стартува рано гренаство, знаете, со зелката, они се во фаза на пред се на сењето на семето и кај нив во главном има поникнување на семето, односно веќе фаза на расад. И нормално се прашуваат со право дали и кога треба да се врши прихранување на овој расад. Прихранувањето на расадот треба да се нагласи дека стартува уште со поникнувањето на семето, односно кога семето веќе е околу 90% поникнато, треба да се пристапи кон употреба на природните биостимулатори, односно органо-микробиолошки ѓубрива, специјални, како што е Унистартот. Што е всушност Унистарт? Ке ве подсетам, затоа што и преходно сме зборувале за Унистартот. Унистарт е органско-микробиолошко ѓубриво. Значи, ѓубриво кој што во својот состав има микроорганизми од типот на бацилос, агробактериум, тумифациум и други, кои што всушност што прават? Вршат пред се разложувањето на храната кој што се наоѓа во почвата, со што овозможува да приемот или усвојувањето на храната од почвата да дојде над 90%. Значи, знаеме дека во тресето, во почвата и така натаму има храна, минерален дел. Но ако не постат овие микроорганизми да ја разложат оваа храна или овој минерален дел на достапна јонска форма, кој што растенијата го усвојуват, затоа што нормално они преку, само преку јонски вид е усвојуват од храната, тогаш е се за джабе, односно усвојувањето се движи околу 30-40% и има храна во почвата, но растенијата гладуват, затоа што не може да се разлуши. Затоа е препорачливо е еднаш неделно со залевање да се изврши пред се третирањето на растенијата со Унистарт. Значи, третирањето на растенијето со Унистарт и тоа може 10 до 20 милилитра во 10 литра вода со вадилката да се истретират младите растенија, односно сите растенија кои што се во расад. Односно, голем број на земјоделски производители прашува дали при тоа мора да се врши мијење на расадот. Не мора, затоа што Унистартот при оваа доза не е никако фитотоксичен, опасен за младите растенија, него, напротив, реков, ќе ги стимулира нивниот раст и развој. Исто така, Унистартот може покасно, а и понатаму ќе го спомнуваме, да се употреби кога ќе е на стално место се сеат, пример, зелката или другите култури, и онда Унистартот се употребува во количина 1 литар на декар, односно систем капка по капка, најдобро се аплицира, односно нанесува. Покрај тоа што, рекоме, зелката е во фаза на расад, односно, сега иди, што? Тука иди сега пиперот. Пиперот, особено раниот пипер, па и куртовска капија, кој што порано го сејат, сега се подготвува за сејањето во леите. Знаеме дека особено пиперот доста потешко поникнува, па и процентот на поникнување е доста слаб, особено ако е нехибриден пипер. Затоа ќе ве подсетам на Славолот S. Славол S, број 1 за поникнување и развиток на семето. Односно, да ве подсетам,
Во еден сат ставате 100 мл Славол S и може да додадете за поголема количина 100 мл вода, или едно шише Славол S, подобро да мерите, и едно истото шише вода. Измешувате и ставате го семето. Во колку имате поголема количина на семе, ќе ви е потребно уште едно шише, значи 200 мл со 200 мл, го ставате семето да стои 1 час, околу 1 час, значи 45 до минути до 60 минути, потоа се промива, односно не се промива, него се процедува, се извинувам, и се нанесува на хартија за да се исуши, за да може потоа лесно да се нафрли и потоа да има полесно поникнување. Микрокредитна фондација Хоризонти за сите индивидуални земјоделски производители ви нудиме микроагро заеми до 10.000 евра. Хоризонти ви нуди прилагодени отплатни рати, асистенција од персонал и знаоѓање најприфатливо обезбедување на заемите. Во Хоризонти и микробизнис заеми и микрозаеми за домување, фиксна каматна стапка, транспарентни договори, стручна помош, заедничка кредитна проценка и следење на напредокот. Тоа сме ние, Хоризонти, вистински партнер за вашиот бизнес. Фолија за вашите пластеници, произведена во 3Corex технологија, збогатена со 8 адитиви, заштита од УВ зрачење, инфраред заштита, спречува магла, роса и појава на бактерии, отпорна на хемикалии и на временски непогоди. За квалитетно градинарско производство одберете Тапан Пластик. И во продолжение на нашата емисија, што е органското производство, зошто е тоа важно за целокупното живење, не само за заштитата на животната средина, туку и за здравјето на луѓето, да погледнеме од следниот разговор. Дадемо сертификацијско тело ТОФЕ, ТОФЕ е акредитирано сертификацијско тело Тогарско производство од Институтот за акредитација на Република Македонија и овластено од Министерството за земјоделство, шумарство и водностопанство за извршење стручни контроли за сертификација. Имам спремен една кратка презентација, со која што сакам да изложам помните на Тогарско производство, што е ако има некои прашања, после тоа да бе сме да организираме. Прво, како поим органско производство, представува производство кое што следи одредени правила кои што се дадени во Закон за органско производство на Република Македонија, по нашата земја, инако во светот постојат, во Европа, например, постои европска регулатива за таа работа. Во Америка, овој продукт се има друго име, во Јапонија, например, се река джаз, така натаму. Меѓутоа, сите тие се вртат околу едно исто да обезбедат производство на земјоделски култури, стоќарство, пчеларство, овчарство, овцезнење. Меѓутоа, на еден одржлив начин, без употреба на синтетички препарати кои што се добиени од синтетички пак неприродни и без употреба на некои техники кои што го загрозуваат безбедноста, добробит на животните и така натаму. Конвенционалната производство, органско производство. Значи, конвенционалното производство започнало како така да се развива со индустриализацијата во Европа, пред тоа и се било органско. Поголем нот, по-останен нот и така натаму. Со развојот на науката и технологијата, наравно по големите војни, фабрики, што ги изгледуваме, опрема за војна, индустрија, експлозиви и така натаму, виделе дека во лесно да се познаваме да произведува пред се
нешто што ги имаме, кое што дало многу добри резултати, тоа веднаш, потоа војните од потроји станали инсектициди, кои што многу лесно се справувале со нив, значи производителите со инсектите, со разните зарази и така натаму. Потоа на сцена доаѓаа сите пестицидите, други фунгициди, ратицидите и така натаму. Така што сега, од 21 век, конвенционалното производство располага со еден голем арсенал на производи кои што за жал не се секогаш добри за животни средини и за здравјето на луѓето. И затоа секоја година тие најтешките или најопасните пестициди се забрнуваат дел по дел, дека органското нема да запре факт е што големите хемиски индустрии веќе во своите програми внесуваат биолинии на сметка на оние препарати кои што се исклучуваат. Има препарати, односно пестициди, кои што се дозволени во органското производство. Најголем проблем со конвенционалното производство настанува со тоа што се употребува големи количини вештачко ѓубре на самите површини, се одгледува како големи плантажи, житарици и индустријски култури во конвенционалното производство, значи едно пиксто, и на тој начин се доведува во прашање стабилноста на почвата, затоа што со прекомерно ѓубрење, со прекомерна обработка, доаѓа до минерализација на хумусниот слој, а со тоа веќе почвата ја да пуштаат сите микроорганизми кои што треба тука да бидат на тој начин процентот на хумус. И натаму паѓа, почва да станува тешка за обработка и производството е невозможно доколку не додаваме нови количини вештачки ѓубриња. Значи стануваме зависни од хемиската индустрија. Додека органското производство предвидува кружење на материјата и енергијата на една фарма, така што секој органски производител мора да обезбеде некаков начин на кој хумусот ќе го држи на едно задоволително ниво, на тој начин почвата ќе биде жива. Оние ќе има разни организми, разни црвчиња, разни ситни инсекти и така натаму, кои што вегетирајќи, живејќи таму, оставаат таква органска материја и на тој начин почвата е еден жив организам, што е суштина на сега, зошто органско производство се прават разни анкети и така натаму е ви самиот проект предвидел такво нешто, такво нешто. Во Македонија, ако прашаме зошто здрава храна, зошто јаде, најчест одговор е затоа што тоа е здраво за прво за себе, значи како конзументи, за своите фамилии. Меѓутоа, ако прашаме некои од поразвиените земји, например, некои даници и германец там, често ќе слушаме одговор дека користиме органски производи затоа што сакаме на тој начин да ја заштитиме животната средина. Значи, произведувајќи производителите храна за популацијата, тие не ја загадуваат, односно не конзервираат животната средина. Исто така, органската храна е најчесто со подобар квалитет, повкусна. Производителите одат кон овој начин на производство затоа што на тој начин може да постигнат подобри цени на своите производи. Може полесно да ги продадат. Значи, тоа секогаш не е случај, меѓутоа ако се спомнува добро, органскиот начин на производство веќе во Македонија гледаме дека со помали трошоци на производство може да се постигне производ кој што е по обем еднаков на конвенционален начин на производство, меѓутоа секако дека може да додадеме на повисока цена затоа што со сертификацијата тој има додадено веќе вишок вредност. Ова се некои фотографии од наши производители во Македонија кои што се сертифицирани веќе пола дана. Има разни видови од градинарско производство, пчелари, производители на фуражни растенија, градинари, сточари и така натаму. Во Македонија сега во моментот има сертифицирани некаде околу 650 производители, кои што дел се физички лица, дел се фарми. Ова група бидуваат и трговци со кои што тргуваат со органски производи. Услови за размен на органското производство во Македонија. Пред да дојдам тука, бев во едно село, јас сум од Кавадарци, значи кај село едно кое што нема систем за
на цела клима, произведува грозје, оптимални услови имаат за висок квалитет, меѓутоа таму приносот на некаде 700 хила по дека. За разлика од тие кај што се во развинути места, кај што има вода, значи даваат вештачки нутрија, даваат прикрана заштита по, не знам, 7-8 пати, и тие произведуваат некаде 2 и 3 тона може да произведат грозје по 1 дека. Значи разликата во квантитета е огромна. Меѓутоа, овие луѓе не сега сватија дека со привикување кон органско производство, тие пак истото може да го прават, затоа што и сега немаат основи за болест, нема интензивно производство, користат бакарни сулфурни препарати претежно. На овој начин, најпрво добиваат 17% с големи субвенции, кои што му ги дава држава. Значи тоа се по хектар 28.000, а од друга страна, нивното грозје вече има винари, преработувачи кои што му го купуваат како такво и има зголемена цена. И на тој начин тие може да бидат конкурентни спрема другите. Заради тоа што трошокот на производство му е помал, обемното производство помале, меѓутоа користат дополнителни средства од државата и имаат повисоки цени. На тој начин може да бидат стабилни да продолжат да произведуваат на таков начин. За разлика од оние не се сертифицирани, нивното грозје оде по стандардна цена, често и не може да го продадат за тоа што се малку повисоко од другите. Сезоната на берба е малку различна, има проблем од повеќе аспекти. Малите земјишни парцели се предност во органското производство, заради тоа што користењето на големи плантажи во монокултурно производство не се препорачува во органското производство, заради тоа што таму веќе хектари површина, кога е засејана со една иста култура, веќе немаме биодиверзитет, немаме граници, немаме межи каде што може да обстојува природна флора и фауна, и така што таму веќе екосистемот е различен, а тоа не е целата. Релативно ниската контаминација на почвата на некои места се уште може да се каже тоа, меѓутоа веќе во интензивното производство, во некои села, во некои места, веќе има и некако загадување и во категорија на производите. Невработеността веќе полека оде во обратна контаминација, затоа што на многу места веќе нема работа сила. Традиционалните знаења треба да се искористат по функција така подобро производство кој е рентабилно и има тука традиционални знаења кои што ако не е некој ваков начин на производство, тие ќе изумрат и ќе изнемат. А инволвирани страни во оваа приказна се прво е Министерство за земјоделие. Тоа е страната која што го носи законот за органско производство, заедно со правилниците, прави програма, прави национални стратегии, акционни планови и така натаму, и на тој начин го води органското производство. Агенциите за поддршка на развојот на земјоделието по секоја општина ги имаме. Тие се државни консултанти кои што бесплатно треба да пружат помош на земјоделците во делот на апликирање, во делот на технологија на производство и така натаму, да ми помагаат истите. Инспекцијските тела во Македонија има две, Балкан Биосет и Процер, кои што ја вршат контролата. Тука има Федерација на органски производители, председателот е од Струмица, значи дава огромна поддршка на органското производство, организирајќи разни настани, разни посети на стајање и така натаму. Платежната агенција нормално е задолжена за исплата на субвенции и веќе има разни трговци, возници, изводници и така натаму на органски производи, затоа што Македонија веќе има и увоз на органски производи, меѓутоа има и извоз. И сега, преот од конвенционално во органско производство, значи тоа е временски период за кој што една конвенционална површина треба да добие органски статус. Кај едногодишните растенија, тој период е 2 години, а кај повеќе годишни, односно овошни, лозни, тој период е 3 години. Значи, за тој период не случува сертификација секоја година, производителот добива производи кои што се во преод, значи може да ги означи како такви, а по истекот на тој период веќе добива органски статус и тогаш може производот да го нарече дека органски, пример, органски
било кој производ. Во стучарското производство, овој период е по-мал, зависи од кој вид, за кој вид на производ, дали се палци, говеда и така натаму. Пчеларското производство, овој природен период е зависен од времето за кое што пчеларот ќе го замени конвенционалниот посуд, кој што во себе содржи неприродни материи, со органски посуд. И може да трае од 2, 3, може и 5 години. Собирањето на самоникнати видови, како процес, значи тоа не е производство, процес на собирање, значи зависено од тоа дали некоја ареал е третиран авионски против инсекти или било кои штетни инсекти од страна на Министерството за земјоделие или од Агенција за храна и ветеринарство, не е битно, значи се потврдува тоа со една потврда од тие институции кои што вршат таков третман и доколку некоја површина не е третирана, најмалку 3 години, во тој случај остават производите кои што се собираат, дали се тоа лековите билки или шумски плодови, веднаш добиваат органски статус. Преработките зависат од тоа дали ќе земат производ по преод или органски проект. Значи, автоматски производ кој се добива, зависен од суровината. Не може да се меша конвенционален со органски производ и да се рече нека производот е така. Значи, стриктно се знае дека органски производ се добива од органски суровина. И трговијата на нормално знае работи со веќе сертифицираните органски производи. Е сега, како до сертификат за органско производство? Чекори. Значи, прво е, доколку некој производител одлучи веќе дека сака да сертифицира, треба да пополни една апликација, апликационен формулар до сертификацијското тело, со кое што кажува основни генерали, каде е производството, кој вид производство и колку е обем. По пополнувањето на таа апликација од страна на сертификацијското тело, истиот добива понуда колку го коштало таа сертификација, има цена, која што е официјална дадена на веб страната и на Министерството за земјоделие, на нивната веб страна. Потоа се закажува инспекција на терен. Значи, се доаѓа на терен најмалку еднаш годишно, а по потреба 2 пати, може и 3 пати, и се врши контрол, се врши теренска посета на тоа што е предмет на сертификација и потоа се седнува, се прави еден записник, се собираат потребните информации и документи, како имаме листови, скици, евиденции, потврди од инфобуни од табелата. Пошто документацијата се праќа во сертификацијското тело и од таму друго лице ги разгледува документите и донесува сертификација. Рокови за аплицирање за сертификација треба да биде тоа во вегетативна сезона, односно активна сезона на производство, а доколку производител бара субвенции треба најнапред до 31 мај до Министерство за земјоделие да поднесе барање за таа работа. За време на вегетацијската сезона да се здобие со сертификат да се стекне и до 25 декември да поднесе барање. Поштовани гледачи, тоа беше се во ова издание на емисијата Агроинфо на ТВ канал. Ве се благодарност за тоа што бевте со нас и секако да подсетиме само дека во тек се огласите за ИПАРТ програмата кои што се однесуваат за преработувачки капацитети, затоа сите заинтересирани земјоделци, компании кои што сакаат да инвестираат во производствени капацитети, преработувачки капацитети, може до 15 јануари да аплицираат за ИПАРТ програмата. А ние до следната недела ќе бидеме повторно на истата фреквенција со истата емисија. Вие почитувани гледачи, бидете во добро расположение. Пријатно.